Спомен домот Разловичко востание ќе живее и во иднина, а историјата овој пат ќе продолжи со грижа на државата. Од денес таму започна реконструкцијата, вредна околу 21 милион денари. Пред точно две години, кога зборувавме дека ќе го обновиме спомен домот во Разловци, многумина ни се посмеваа и велеа дека тоа никогаш нема да се случи. Но еве, денеска со мирна совест и со љубов ги потсетуваме дека тоа ветување денеска и го отпочнуваме да го реализираме пред граѓаните. Значи, тоа не биле само празни зборови, а тоа е чесно даден збор со јасна цел, која чекор по чекор се претвора во реалност. Овој спомен дом чува исклучително важен момент од македонската историја, но е во крајно лоша состојба. Па во моментот, навистина, спомен домот во селото Разловци е, како што кажав и претходно, е оставен на заборав, на забот на времето. Еден комплетно руиниран објект, објект кој што е тажно да го видите, нели, во каква состојба во моментот, но доброто е што со поддршка од владата на Република Македонија и заложбите на премиерот професор доктор Христијан Мицковски, овој спомен дом ќе биде целосно реконструиран и ќе биде символ на првото организирано македонско востание и вистинско сведоштво за храброста и непокорот на нашиот народ. Разловечкото востание во 1876 година е клучен настан во македонската историја, која, иако локализирано, покажало решителност за ослободување од османлиската власт. Дејствувала како поттик за идните револуционерни движења, подигнувајќи ја националната свест и актуелизирајќи го македонското прашање на меѓународно ниво. Тоа е прво организирано востание на македонскиот народ против османлиската власт во 19-тиот век, предводено од Димитар Поп Георгиев Беровски и неговиот дедо Поп Стојан Разловски.